Општина Велес започна со подготовките за акцијата „Македонија, земја на цвеќето, земја на розата“. Се подготвуваат терените каде ќе бидат засадени 2500 рози на Денот на пролетта, 21 март во петок. Локалната самоуправа со помош на ЈКП Дервен започнаа со садење на розите, кои ќе ги има на десетина локации низ градот. Во овој момент веќе привршуваат активностите на обработка на теренот. Овој пат земени се во предвид површини каде што има секаде поставено систем за полевање капка по капка, бидејќи розата е растение кое што секако бара наводнување, особено во летниот период. Некаде можете да видите, еве, на улицата Димитар Влахов веќе е поставен систем капка по капка и засадени се рози од страна на јавното комунално претпријатие Дервен. И на плоштадката на споменикот на Панко Брашнар во близина на касарната. Другите површини се во завршна фаза на припрема. Покрај садењето на розите на Денот на пролетта, планирани се повеќе активности. Во дел ќе бидат вклучени учениците од општинските училишта. Училиштата во своите наставни програми ќе внесат предавања и креативни работилници за розата, а производите од овие работилници ќе бидат презентирани на локални изложби, како и на продажна акција во Младинскиот парк. Во Младинскиот парк исто така во 10 часот моментално училиштата работат, изготвуваат оригами и предмети од рециклиран материјал. Ќе се направи една продажна изложба, да речеме така, на овие предмети во петок. И ја користиме оваа прилика да ги поканиме граѓаните на општина Велес да се приклучат и да дадат свој придонес со купување на овие предмети од страна на училиштата, а средствата кои што ќе бидат собрани по овој основ, училиштата ќе ги искористат повторно за купување на рози и засадување на розите во нивните дворни површини. Од општината велат дека акцијата за садење од рози има исклучително еколошко значење, бидејќи розите се повеќегодишно украсно растение кое апсорбираат големи количини на олово и кадмиум во себе. Розата е 30-годишно растение, кое што има и една многу друга важна особина за нас во Велес. Таа е многу добар деконтаминатор на велешката почва, односно на загадената почва, и заради тоа во овие зелени површини во кои што имаме сериозно загадување, сакаме да во текот на следниот период направиме одредена деконтаминација на почвата и чистење нејзино од тешки метали. Локалната самоуправа се заблагодарија на дел од бизнис заедницата, која во акцијата се вклучи со купување на рози. Се надеваат дека истата ќе продолжи и во идните години.